Добър ден, драги наши! Повторно с нас научите един нов почеток на едно ново и интересно издание на нашите звезди и приказни, кои што веќе некако влегоа во нашиот редовен тек на секој ден и не достига во деновите кога го нема. А го нема само во вторник и во четврток, бидејќи секој понеделник, среда и петок, дури 4 пати во денот се ние со вас на претензијата на нашата, а пак во текот на викендите, односно во саботите и неделите, ви репризираме се што не сте можеле да погледнете во оние 3 редовни изданија. Одамна не сме имале час по македонски јазик, а тоа е многу добро да си го знаеме јазикот, односно да си ја познаваме историјата на нашиот мајчин јазик. Затоа јас денеска предлагам да си направиме ние час по македонски и да се запознаеме со потеклото на нашиот јазик. Значи, историјата на македонскиот јазик започнува со прасловенскиот јазик, кој немал писмо, но затоа и немал точни податоци каков бил. Брз основа на тој јазик, а особено брз основа на говорот на словените, кои живееле во околината на Солун, во втората половина на 9 век е создадена азбуката на старословенскиот јазик. Тој е првиот пишан словенски јазик, а првата словенска азбука е глаголицата. Подоцна е создадена и кирилицата. Панонските легенди или житијата за славните браќа Кирил и Методи представуваат еден од главните извори за проучување на почетоците на словенската писменост, но и еден од изворите за животот и делото на создавачите на писменоста. Создавањето на посебен македонски јазик пак започнува во 12. век, односно во црковно-словенскиот период. Во тоа време во писмениот облик на јазикот постепено навлегувале елементи од народниот говор. Во 16. век се појавуваат дамаскините, кои представуваат почеток на македонскиот книжевен јазик, и тоа се поучни зборници со црковни проповеди, приказни легенди и описи на многу настани и личности, сврзани со христијанството, во кои било јасно нагласено дека се напишани на народен јазик. На почетокот од 19. век се појавуваат книгите на првите македонски просветители книжевници Кирил Пејчинович и Јоаким Крчовски, свесно пишувани на народен јазик. А во средината на 19. век се појавуваат и првите уметнички литературни творби. Најпознати се песните на Константин Миладинов, напишани на струшки говор. Во 1875-та, со појавата на книгите на Јоргија Пулески, започнува стандардизацијата на македонскиот јазик со идеја за посебен македонски литературен јазик. А една од најважните години пак за стандардизирање на нашиот јазик е 1903-та година, кога во печат излегува книгата за македонските работи на Крсте Петков Мисирков, и тука се втемелени основните принципи, значи на кои се темели македонскиот литературен јазик, кои што се предложени токму од Мисирков, а подоцна тие се применети и при конечно стандардизирање на македонскиот јазик. Еден од најголемите поети, прозаисти, есеисти, лингвисти и филолози во 20. век е познатиот Блаже Колевски. И уште многу нешта поврзани со важноста и со историјата на македонскиот јазик ние ќе споделуваме понатаму во иднина. Ова беше нешто како за почеток, да се запознаеме со корените на нашиот јазик и да ги памтиме додека сме живи, бидејќи овие се факти кои што секое дете треба да ги памети тогаш кога ќе биде возрасен човек. Ете толку со часот по македонски, сега продолжуваме со вторите делови.